Британската фармацевтска компанија AstraZeneca соопшти дека почнаа тестирањата со терапија за синтетички антитела за превенција и третман на ковид-19, придржувајќи се во напорите во потрага по ефикасен лек за оваа болест. Компанијата AstraZeneca, што во моментов спроведува клиничко испитување на вакцина против новиот коронавирус, соопшти дека раната фаза на тестирање е всушност комбинација на две тела и има цел да ја утврди безбедноста на овој лек. Во оваа фаза се вклучени 48 здрави доброволци од Велика Британија на возраст од 18 и 55 години. Доколку оваа фаза покаже позитивни резултати, AstraZeneca ќе продолжи со натамошни студии за да се утврди ефикасноста во спречување на инфекција од ковид-19, како и во лекување на пациенти кои што се веќе заболени од новиот коронавирус. Овој лек е всушност комбинација на две лабораториски произведени антитела кои што имитираат природни антитела произведени од човечкото тело и во моментов се користи за лекување на некои видови на карцином. AstraZeneca во јуни доби 23,7 милиони долари од американските владини агенции за подобрување на терапијата со антитела за лекување од ковид-19. Оваа терапија во моментов ја тестираат и американските компании. You become successful, you